Накратко за програмата, ние како и секоја година, секогаш се трудиме, значи, да донесеме една богата програма за нашите граѓани, што несомнено ќе се случува и оваа година. Како и другите години, оваа година имавме голема заинтересираност од филмските работници од целиот свет, така што над 3000 филмови беа аплицирани да бидат дел од нашиот фестивал од 110 земји од светот. И ние со задоволство ќе прикажеме 51 филм за љубителите на филмот во Тетово и од другите градови. Тоа што треба да се напомене оваа година за фестивалот е тоа дека, значи, во категоријата Синебалкан Панорама, која е категорија на долгометражен филм, на филмови кои се продуцирани во Балканскиот регион, значи, ќе имаме многу премиери, одлични филмови, филмови кои беа дел од големите светски фестивали, се наградени во големи фестивали. Значи, ние утре вечер на 26 август го отвараме фестивалот со филмот Vera Dreams of the Sea, Вера го сонува морето, филм на Калтрина Красничи, копродукција помеѓу Косово и Република Северна Македонија. Потоа во програмата имаме уште многу добри филмови, како филмот Сестри на Дина Дума, филмот Hidden на тетовскиот режисер Арсим Фазлија, филмот Во потрага по Венера, филмот Косово, кој исто така е, значи, филм кој бил дел од многу големи фестивали. Исто така би сакале да напоменеме дека дел од жирито на овој фестивал ќе бидат големи имиња на светот на филмот, како Арбен Баректарај, актер, француски актер со потекло од Косово. Потоа дел од фестивалот, жирито ќе биде и Блерта Башоли, добитничка на првата награда во прошлото издание на ТИФ Ода, а исто така и професорот Владимир Блажевски, режисер, сценарист од Република Северна Македонија. Ја искористуваме приликата, значи, да ги поканиме сите љубители на филмот, значи, да не посетат секоја ноќ со оваа богата програма и тоа што е, можеби, најважно да се напомене е тоа дека, значи, влезот ќе биде слободен и сите ќе имаат можност, значи, да бидат дел од фестивалот, со тоа што, имајќи предвид дека, значи, заинтересираноста е голема, би сакале, значи, само да ве замолиме, иако е влезот бесплатен, добро е, значи, да бидеме на време и да резервираме место со цел сѐ да помине во најдобар ред и сите да уживаме.